поголемиот дел од нашата територија е напуштена, така да они имаат широка територија за напасување. Нема проблеми од дивеч, може и по цел ден да останат сами, ги контролираме од време на време. Поентата на моето враќање од Германија е да заживеам колку можам повеќе. Да бидам еден од примерите кој се вратил и кој во ова, ете така речено, запустено место да стави малце живот внатре. Kannst du mir bitte Honig geben? Für was brauchst du denn Honig? Für einen Tee. Danke dir. Во нашиот крај, поголемиот дел од населението не е во државава, т.е. не е во селово. Така да секоја идеја е слободна да би се направила. Треба само волја и работа. И да се внесе малце германски шлиф, тоа што сум го земал од Германија, да се внесе овде и се добива перфекција. Така да и покрај кравите, и покрај овците и козите имам исто и пчелини сандаци, околу 70 на пчелини сандаци. Најпрво зашто Македонија е дома. Дома си е дома, ништо не може да замени. Има смиреност, има убавина, покрај тоа има и профит. Може да се живе од нив, задоволен сум. Државата не помага, да добиваме и субвенции, добиваме и од ИПАРТ програмите поддршка за набавка на нов добиток, за набавка на механизација. Добро е, задоволен сум.